пише гастарбајтер едно 5 години во странство и не го вара жена му таму никако вера, ама нема везе, едно време, готово више, ветар да га дуне, дизал му се. Отише у јавно куќу и вика, колку кошта јбање? Па вика, имам од 50 евра до 500 евра. 500 евра паре не е проблем. Афганистанец, брат. И едно време дигнев му го овие 5 проститутки му даде за 500 евра, дигнев му го овие проститутки, намачкал га прво мет, па чоколадо га нареди, па почнем да му ставлја пуцке, ово, мрвици чоколадни, на крај јагодке, шлак, чинја, ово, ово, едно време таман да га запуши в***ови Црногорац, нека ја чу.